Битолскиот народен театар не мирува. По премиерата на претставите „Смислата на животот“, „Грил Прцер во секси шоп“, „Пијани“ и „Дупло дно“, кои наидоа на голем интерес кај сите влюбеници во театарската уметност, ансамблот започна со подготовка на уште две нови театарски претстави, информираше на последната пресконференција уметничкиот директор Благој Мицевски. Станува збор за претставите „Дон Жуан“ од Молиер во режија на Андреј Цветановски, како и за претставата „Грета“ од „Фауст“ во режија на Димче Николовски, кој за прв пат работи претстава во Битолскиот народен театар. Театарот веќе започна со подготовка на две нови претстави, кои што најверојатно ќе излезат некаде во почетокот на месец мај, средината на месец мај. Првата претстава е „Дон Жуан“ од Молиер во режија на Андреј Цветановски. Тоа е претстава која што е по програмата од Министерството за култура, финансирана од годинашната програма, меѓутоа за прв пат во нашиот театар ќе се појави како режисер и Димче Николовски, тој е битолчанец кој што работи во Драмскиот театар во Скопје, меѓутоа имаше желба да направи нешто во нашиот театар, состави своја екипа и прави камерна претстава со двајца актери од Луц Хибнер, се вика „Грета“ од „Фауст“. Така да, мислам, продолжуваме со тоа да имаме различни претстави, домашна драматургија, камерни претстави, класика и така натаму. Од Битолскиот народен театар најавија дека на 17 април ќе гостуваат во театарот Вера Фјодоровна Комисаржевскаја во Санкт Петербург, Русија. За што повеќе информации ќе најават на следната пресконференција.